Во овој момент. Во овој момент. Ветувам на сиот глас. Ветувам на сиот глас. Дека моите наставници. Дека моите наставници. Чи ги почитувам јас. Чи ги почитувам јас. Секоја задача. Секоја задача. Ќе се обидам. Со оваа свечена заклетва, прводелинците од основното училиште Лирија официјално пристапија кон детската организација, обврзувајќи се на нивните права, но и должности. Нивна поголема соученичка ја читаше, тие ја повторува. Потоа ја гледаа приредбата од нивните поголеми другарчиња од училиштето, кои во нивна чест пееја и игра. Децата ги запознаа првачињата и со делот нивните права. Член 3. Секој воздра, сен секогаш треба да го прави она што е најдобро за детето. Член 31. Децата имаат право да играат. Член 20. Детето без родители има право на љубов и грижа. Оделенскиот наставник Радица Ацеска информира за сите активности кои училиштето ги реализирало со цел одбележување на детската недела. По повод детската недела, оваа година во нашето училиште решивме да организираме различни видови на активности според возраста на учениците. За најмалите, за првачињата кои што стапуваат во детската организација, беше организирана приредба во која што учествуваа децата од погорните оделенија. На таа приредба имаше и едно ветување кое го дадоа малите првачиња дека ќе бидат успешни во школувањето, дека ќе бидат добри другарчиња и дека ќе слушаат својата учителка. Потоа, по завршувањето на ветувањето, учениците излегува во училишниот двор, каде што имаа задача да цртаат со креда. Е сега, тие цртаа нешто што ги прави среќни. Сите цртаа различни символи. Некои, за некои ученици сонцето представува среќа, за некои срцето, за некои насмеано детенце, а имаш и такви ученици кои што цртаа, ги цртаат своите најомилени играчки. Како што може да се види од некои од одделени изведува и спортски активности за тоа што играта представува најголема среќа за децата. Учениците продолжија со активности во дворот на училиштето до крајот на нивниот школски ден.